ќе ви направиме за користењето на говорницата Република Северна Македонија. Ќе ве слушни господинот Заев, не се секирајте, ќе ви напиши петка на раката за тоа. Ич, не се секирајте. Значи, ако ме слушавте во мојот говор, јас го пофалив конструктивноста, ја пофалив конструктивноста која што имавме во комисијата на претходната дебата. И реков, така треба и понатаму да се однесуваме кога разговараме за вакви сериозни теми. Најмалку ни треба ние да се напаѓаме овдека од говорницата кој згрешил, како згрешил. Јас не реков дека ниту вие, ниту претходната влада. Тоа се последици кои што причинителите се далеку, далеку назад во историјата на Република Македонија, кои што за жал еве дојде треба ние да ја решаваме. Но меѓутоа треба сериозен пристап кон истото. За жал, еве, од една година од донесувањето на заклучоците, реков, само 10% од заклучоците се реализирани. Само 10%, 34. А сега бараме други заклучоци кои што ќе ви ги доставиме и ајде да видиме дали ќе ги префатите. Има збор пратеникот Костадин Ацевски, повелете.